Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Охридските земјоделци во очекување на откупни пунктови се организираат во Здружение за пласма на производите на светските пазари. Зголемени средствата кои по основна наплата на паркинг се влеваат во касата на јавното предпријатие Билјанини извори. Охридски комуналец со зголемениот обем на работа ќе се справува со воведување трета смена. Се повеќе млади луѓе заинтересирани да се обучат за укажување прва помош. Средби на европратеникот Хан во седиштето на Европската Унија во Скопје во разни комбинаторики. За овие, како и за останатите содржини во дневникот по временската прогноза. Данкат ви донесува Метео на ТВМ. Сончево и топло денес беше времето во Охрид со максимална дневна температура од 28 степени Целзиусови. УВ индексот достигна вредност 8. Во среда во поголемиот дел од европскиот континент времето ќе биде претежно сончево со локална облачност и топла. Умерено облачно со врнежи од дожд ќе биде во северна, североисточна и источна Европа, како и во областа на Алпите и земјите од Бенелукс. Дневните температури ќе се движат од 33 до 38 степени во јужните предели, до 18, односно до 22 во североисточна Европа. На Балканскиот полуостров ќе преовладува претежно сончево и потопло време со локална облачност. Од главните градови најтопло ќе биде во Подгорица со дневна температура до 37 степени, а најстудено ќе биде во Софија со температура до 28 степен. Во Македонија во среда времето ќе биде претежно сончево и потопло. Утринските температури ќе бидат во опаѓање и ќе се движат од 9 до 20 степени, додека пак максималните дневни ќе бидат во пораст и ќе достигнат до 24, односно до 35 степени. УВ индексот ќе биде 8. Во Скопје утре ќе преовладува претежно сончево и топло време. Утринската температура од 17 степени, а максималната дневна до 32 степен. УВ индексот ќе биде 8. Во Охрид во среда времето ќе биде претежно сончево и топло. Утринската температура од 14 степени, а максималната дневна до 29 степен. Индексот на УВ зрачењето ќе биде 8. Сончево и топло време во деновите кои доаѓаат во Охрид. Дневните температури ќе се движат од 29 до 33 степени Целзиусови, додека утринските ќе бележат благ пад и ќе бидат од 14 до 17 степени Целзиусови. Почитувајте ги препораките од медицинските лица и избегнувајте директно изложување на сонце во периодот од 11 до 17 часот. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Гледам телевизија ТВМ. Знаете како најмногу вестите на вечер во 10:30 почнува и тогаш можам да седнам и да гледам. Почесто гледам телевизија ТВМ. Во 17:00 прво вести на обовезно ги терам. Гледам телевизија ТВМ. Се работи за Охрид, се не е интересно. ТВМ. Па искрено да ви кажам, телевизија општо не гледам многу, ама најмногу дневникот. Блу! Вести на кои верувате. Регионална телевизија ТВМ. Хотел Тино Охрид, спа и велнес центар за совршена релаксација на телото и духот. Во незаборавен амбиент на населбата Свети Стефан уживајте во благодетите на сауна, парна бања, джакузи, фитнес центар, надворешен, внатрешен и детски базен. Убавина на вашето лице и тело со бројни масажи, козметички третмани, ексклузивни пакети, обучени кадри. Дневна карта за користење базени и спа центар е 750 денари. Резервации на телефон 046 209 340. Тино, спа и велнес. Ново инвитро оплодување во Охрид.
ПЗУ Захариевски во соработка со врвни експерти од Европа. Сите испитувања бесплатно инвитро на едно место. Ново инвитро оплодување во Охрид. ПЗУ Захариевски во соработка со врвни експерти од Европа. Сите испитувања бесплатно инвитро на едно место. Остварете ги вашите посакувања. Ве очекуваме. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Охридските земјоделци и овоштари не седат со скрстени раце. Сами се организирале во Здружение за пласман на нивните производи. Велат, маката не натера самостојно да го пласираме производството. Годинава се задоволни од пласманот на црешата, а би сакале тоа да го применат и на другите производи, како што се јагодите и охридскиот домат. Очекуваат помош од локалната самоуправа со изградба на откупни пунктови. Во регионот во Охрид и Деберца се уште нема организирани продажни пунктови за земјоделските и овоштарските производи. Земјоделците од регионот во такви околности не седат со скрстени раце. Самостојно презеле иницијатива и се организирале во здружение за полесно да настапат на странските пазари за да го пласираат родот од нивните насади. Годинава се задоволни од пласманот на црешата, а во иднина планираат тоа да го применат и на други производи, како што се јагодите и охридскиот домат, вели охридскиот земјоделец Ванчо Стојановски. Нас маката не натера производителите на цреша во Охрид, веќе на нас за години размислувавме како да се организираме, значи да се ги поедноставиме работите, а со самото тоа и да ги да го подобриме и квалитетот на црешата, а и да постигнеме повисока откупна цена. Без здружување во било која сфера во земјоделската гранка, тешко да ќе постигнеме некој успех, бидејќи европските пазари се огромни и барат исто така да се почитуваат одредени параметри при третманите и при квалитетот на самите производи. Од здружувањето на земјоделците има голем бенефит. Договорено е производството и немаме проблем со откупот. Имавме координатор. Возило доаѓаше на терен и ни носеше амбалажа. Работите ги поедноставивме, раскажува Стојановски за годинешното искуство за пласманот на црешата на блискоисточниот пазар во Дубај. Од здруженијето ја чувствуваат потребата од простор каде што ќе се лоцираат објекти од цврста градба и ладилници. Во таа насока очекуваат помош од локалната самоуправа која најавуваше формирање на откупни центри. Имаше пред 2 години најава од страна на локалната самоуправа, али верувајте, тоа не може да се оствари и без наша иницијатива на нас земјоделците, така? И сега ние очекуваме, значи, да ни подаде рака и локалната самоуправа, во секој случај би требало да ни се обезбеди простор каде се тоа ќе се лоцира. Сепак имаме тука се уште државно земјиште соодветно, значи, на соодветна локација, и се надеваме, значи, дека апсолутно ќе најдеме разбирање од страна на локалната самоуправа. Градоначалникот Никола Бакрачевски кажува дека намерата на локалната самоуправа е да се изградат откупни центри со ладилници за потребите на охридските земјоделци. Во 2 наврати пристапиле кон постапки за изработка на урбанистичка планска документација, но и двата обиди пропаднале пред се заради нерасчистени имотно-правни односи и процес на денационализација, но со намерата продолжуваат, напоменува градоначалникот. Пред неколку месеци пристапивме кон изработка на ЛУПАД, односно изработка на локална урбанистичка планска документација за една трета локација, за која што е собственост на Република Македонија, за која што сметаме дека во иднина нема да имаме проблеми со расчистување на имотно-правните односи, нема да поминуваат решенија за денационализација, односно барем нема такви барања од граѓаните. И веднаш после реализација на планска документација ќе пристапиме кон
односно реализација на нашето ветување. Охридското поднебје со својата клима има огромен економски потенцијал за одгледување и на други овоштарски култури. Оревот и лешникот, исто како и црешата, може да бидат златен рудник, од кој може добро да заработуваат и производителите, а бенефит да има и општината, подвлекува Стојановски. На паркингот кај Центарот за обука на вода ова лето не се наплаќа паркинг. Но тоа е само привремено додека просторот не биде соодветно уреден. Од јавното предпријатие Билјанин извори задоволни како функционираат останатите паркинзи во градов кои се под нивна концесија. Ова лето не се наплаќа за паркинг кај Центарот за обука на вода. Гостите кои тука минатото лето паркирале и плаќале по 30 денари за час, пријатно изненадени. Тие прашуваат на што се должи ова олеснување. Од јавното предпријатие Билјанин извори кои минатата година стопанисуваа со овој паркинг, објаснуваат дека не се откажале од него. Треба дополнително да се уреди, да се фали чакал, значи, да може колите слободно да се паркираат и кога ќе добиеме дозвола би го уредиле тој простор за паркирање. Уредувањето на овој паркинг простор требаше да заврши пред почетокот на летнава сезона, но доцни доставата на чакалот со кој треба да се покрие, објаснуваат од јавното предпријатие Билјанин извори. Штом пристигне, веднаш ќе биде уреден. Причина повеќе да се уреди овој паркинг е изградбата на пешачката патека. Со тоа овој простор ќе добие една целина, објаснуваат оттаму. Овој паркинг минатото лето работел рентабилно, па затоа во интерес на предпријатието е што поскоро да биде ставен во функција. Од секторот за паркинзи при јавното предпријатие Билјанин извори задоволни се како функционираат и останатите паркинзи во градов, кои се под нивна концесија. Вела дека наплатата во споредба со минатото лето е зголемена речиси за 50%. Големувањето на цената беше ради губењето, ради летниот режим на сообраќај, улицата Кеј Македонија и плоштадот од 8 часот, од 20 часот навечер, ни одземена за паркирање и ради тоа ни беше смален волуменот на наплатни места. Сега во зоната А за 1 час се наплаќа по 40 денари, а во зоната Б по 30 денари. Ова ќе важи до 1 септември, кога цените ќе бидат намалени за 10 денари. Се крпи новиот и стариот пат на патниот правец Ќафасан – Подмолје. Како што информира раководителот на Македонија пат секција Струга Светозар Колоски, деновиве сите ударни дупки на споменатите правци биле исечени и отворени, а се очекува во текот на утрешниот ден да бидат потполнети со асфалт. Тој тврди дека екипите на оваа секција утре ќе работат на новиот патен правец Ќафасан – Подмолје, додека пак на стариот патен правец ќе ги крпат, односно асфалтираат дупките на 16 јули. Со овај зафат, како што нагласи Колоски, ќе се асфалтира и прекопот кој се протега по целата широчина на коловозот на стариот пат Струга Охрид во близина на Подмолје, на што реагира возачите, посебно превозните предпријатија и таксистите кои по тој пат минуваат по неколку пати во денот. Со зголемениот обем на работа во летната сезона, јавното предпријатие Охридски комуналец се справува со воведување трета смена. Комуналниот отпад се подига и во ноќните часови. До крај на месецот ги очекуваат и новите возила, кои пак во многу ќе им ја олесни работата на екипите задолжени за одржување на јавната хигиена во градот. Јавната чистота во Охрид, посебно за летната туристичка сезона, една од приоритетните активности на јавното предпријатие Охридски комуналец. Од минатиот викенд градот се полни со гости, а тоа го чувствуваат и екипите на јавното предпријатие, кои во овој период собираат поголема количина отпад, вели првиот човек на предпријатието Елена Скрческа. Веќе воведовме и трета смена, така да двете комплет се исполнуваат возилата и третата ноќна смена од 10 па некаде до после полноќ го вртиме целиот град со подигање на сите континери. Со оглед да имаме доста високи температури, ние почнуваме и голем број на туристи кои што се движат во центарот на градот. Со прскањето почнуваме негде околу 23 часот. До крај 4 сатот са бајле веќе цел град ни е освежен со вода. Како што информираше Скрческа, до крај на месец јули годинава ги очекуваат и новите возила кои во многу ќе им ја олеснат работата во одржувањето на јавната хигиена во општината. Инаку директорката за ТВМ обелодена дека успеале да изнајдат решение за проблемот со претовар на сметот, кој се вршеше во кругот на работна единица механизација, како и со сметот на Мауцкер. Да знаете дека и нас ни беше проблем тој претоварот на сметот. Со наредба
наредивме сите возила да одат да депонуваат во Буково. А она што претходно требаше да го направиме беше патот од регионалниот пат Охрид-Ресен, да го пошлунчиме, односно да го способиме за да можат сите возила да одат до горе со сметот, така да веќе немаме проблем со депонирањето во кругот на механизацијата и од понеделникот интензивно го креваме сметот и од Мауцкер, го носиме Буково. Скрческа кажа дека јавното предпријатие постојано ги чисти и одржува плажите кои не се издадени под концесија. Таа потврди дека со дел од организаторите кои годинава најавиле концерти во Охрид имаат склучено договор за чистење на теренот после концертите, посебно оние кои ќе се одржуваат во спортско-рекреативниот центар Билјанини извори. Додека пак со организаторите кои одржуваат концерти на плажите кои се под концесија, во договор со концесионерот доставуваат фактура за зголемен обем на услуга. Угостителите кои гравитираат на улицата Коста Абраш на кејот од езерото се уште не почитуваат забраната за поставување урбана опрема од 5 до 20 часот. Масите и столиците на ова улица се уште се на тротоарот. На оваа улица од 5 до 20 часот според летниот режим на сообраќај е дозволено движење на моторни возила само за жителите на стариот дел на градот. Поради тоа, тротоарите треба да бидат слободни за движење на пешаците. ТВМ во повеќе наврати пишуваше за овај проблем, при што последните изјави од локалната уверуваат дека нивните служби ќе бидат постојано на терен и ќе преземаат мерки за оние кои нема да ја почитуваат оваа одлука. Сепак се чини дека угостителите на овај потек не ги сватија сериозно добиените решенија за отстранување на урбаната опрема во споменатиот период, ниту пак изјавите за преземање мерки од страна на локалната самоуправа доколку тоа не биде направено. На потек е општинскиот инспекторат, чии инспектори доколку се на терен би ја виделе истата слика што ја регистрираше нашата камера, а тоа е дека не се почитува забраната за поставување урбана опрема, ниту пак издадените решенија од надлежните инспектори. Англиски стандарди за укажување прва помош. Црвен крст од Охрид заедно со своите партнери од Манчестер, Англија и со противпожарната единица од Охрид, на охриѓани им ги презентираа новите искуства во оваа област. Се повеќе млади луѓе се заинтересирани за да се обучат за давање прва помош. Спроведена обуката за укажување прва помош. Црвен крст од Охрид заедно со своите партнери од операцијата Флоријан од Манчестер, Англија и со противпожарната единица од Охрид на заинтересираните присутни на градскиот плоштад синоќа им ги презентира активностите кои во изминатите неколку дена се одвиваа во Црвениот крст. Беше прикажано сето она што англиските инструктори ги научи охридските волонтери. Првата помош е насекаде иста, во цел свет нема разлики, меѓутоа различни сте стандардите, процедурите. Тие ги учат нашите волонтери овдека према британските стандарди, што не се многу различни од нашите, меѓутоа сепак се важечки за во цел свет. И затоа веруваме дека нашите веќе обучени кадри со овие надоградени знаења ќе имаат и поголема можност да укажуваат прва помош, да бидат пооспособени. Ставрева појаснува дека секој граѓанин треба да има барем основни познавања од давање прва помош, бидејќи никој не знае кога тоа ќе му затреба. Ја радува фактот што се поголем број млади луѓе ги посетуваат курсевите по прва помош во општинскиот Црвен крст. Таа додава дека давањето прва помош е толку едноставно, но толку значајно, бидејќи може да спаси човечки живот. Во рамки на своите активности во делот на подготвеноста за действување при катастрофи Црвен крст Охрид веќе 5 години соработува со операцијата Флоријан. Обуките кои ги водат реномирани инструктори се од големо значење за припадниците на противпожарните единици од Охрид и Струга, единицата за безбедност на вода при центарот на Црвениот крст и припадниците на граничната полиција. Од Црвен крст вела дека успешната соработка ќе продолжи во иднина. Во седиштето на Европската Унија во Скопје, еврокомесарот Јоханес Хан има средба со лидерите на ВМРО ДПМН и СДСМ Никола Груевски и Зоран Заев. Засилување на Хан во текот на денешните преговори се европратениците Иво Вајгл, Едвард Кукан и Ричард Ховид, а присутни се и амбасадорот на Соединетите Американски држави Джес Бейли и амбасадорот на Европската Унија Ајво Ораф.
Попладне во Еврокомесарот Хан, засилен со европратениците и евроамбасадорите, имаше средба со Зоран Заев, кој дојде во придружба на заменичката Радмила Шекеринска и подпредседателката Рената Десковска-Треневска. Во еден час им се придружија председател на ВМРО ДПМН Никола Груевски и министрите Никола Поповски, Никола Тодоров и Зоран Ставрески. Се очекува по 17 часот да им се придружат и Али Ахмети и Мендух Тачи. Хан поединечните средби ги почна уште рано утрово. Во седиштето на Европската унија во Скопје разговараше со двајцата лидери на партиите од албанскиот блок Ахмети и Тачи. По средбата изјава даде Али Ахмети, кој меѓу другото рече дека државните интереси мора да се пред прстиските. Досна попладне се очекува лично Хан да го објави исходот од денешните разговори. Според анкетата на ИРИ, 37% од граѓаните решението на кризата го гледаат во оставка на премиерот Груевски. 30% од испитаниците пак решението на кризата го гледаат во тоа опозицијата да се врати во парламентот, а пак 27% да се формира техничка преодна влада. Најновата анкета на Меѓународниот републикански институт ИРИ вели дека 55% од испитаниците сметаат дека премиерот Груевски не си ја врши добро својата работа и дека не заслужува нов реизбор. 32% од анкетираните сметаат дека премиерот заслужува да биде реизбран. 67% од граѓаните состојбата во Македонија ја опишуваат како тензична и несигурна, а 15% како стабилна и мирна. Анкетата била спроведена во период од 6 до 15 јуни 2015 година на примерок од 1105 граѓани. Сојузот на синдикати на Македонија и Организацијата на работодавачи се договорија регресот за годишен одмор или така нареченото К-15 да продолжи да се исплаќа, но со можност тоа да се прави во помал износ од утврдените 8.400 денари. Фирмите ќе можат да исплаќаат К-15 и во символична сума, во зависност од договорот меѓу вработените и работодавачите. Вработените во приватните фирми и натаму ќе може да го користат правото на регрес за годишен одмор. Ова било договорено на вчерашната средба помеѓу Сојузот на синдикатите на Македонија и Организацијата на работодавачи. Двете страни постигнале договор и во иднина да им се исплаќа К-15 на вработените во приватниот сектор во висина од најмалку 40% од просечната месечна нето плата исплатена во последните 3 месеци. Правото на регрес за годишен одмор и натаму ќе може да го користат сите вработени во приватни фирми. Од Организацијата на работодавачи велат дека според она што е договорено со Сојузот на синдикати, обврската за работодавачите останува, но доколку одреден работодавач има, како што велат оттаму финансиски тешкотии во работењето, тогаш износот на предвидениот К-15 од 8.400 денари може да биде намален и до символичен износ, но само доколку за тоа се постигне спогодба потпишана од работодавачот и соодветната синдикална организација, но по предходна задолжителна консултација со гранковиот синдикат или оддел. Кај работодавачите во кои нема формирано синдикат, спогодбата се потпишува со избран представник од работниците. Инаку на вчерашната средба, на која се потпишала спогодбата за именување и дополнување на општиот колективен договор за приватниот сектор од областа на стопанството, двете страни договориле и да се продолжи важноста на колективниот договор за приватниот сектор од областа на стопанството за уште 2 години. Да ги погледнеме и вестите од светот. По 18-дневни интензивни и тензични преговори, светските сили и Иран денеска во Виена постигна историски договор за ограничување на иранската нуклеарна програма во замена за олеснување на меѓународните санкции. Договорот ќе го спречи Иран да произведе материјал за нуклеарно оружје уште најмалку 10 години и наметнува нови услови за контрола на иранските нуклеарни објекти, вклучително и на воените. Постигнуваме договор кој не е идеален за никого, но тоа е важно достигнување за сите нас. Денес можеше да биде крај на надежта за ова прашање, но сега почнува ново поглавје на надеж, изјави иранскиот министер за надворешни работи Мохамад Џавад Зариф по последниот состанок со неговите колеги од Соединетите Американски држави, Велика Британија, Кина, Франција, Германија и Русија во Виена. Економските бенефити за Иран се огромни. За почеток ќе бидат одмрзнати имоти во вредност од преку 100 милиарди долари во странство, ќе биде ставен крај на ембаргото за извоз на нафта и ќе бидат укинати повеќе финансиски
финансиски ограничувања за иранските банки. Скептиците, меѓу кои и некои американски официјални представници, сметаат дека Иран по укинувањето на санкциите, стотиците милијарди долари инкасирани од нафтата и гасот би можел да ги користи за дестабилизирачки акции. Инженерите на унгарската војска започнаа да ја градат 4 метри високата и 175 километри долгата ограда долж границата со Србија, со која сакаат да ги запрат илегалните преминувања на мигрантите. Првиот дел од оградата, за која неодамна германската канцеларка Ангела Меркел оцени дека нема никаква смисла, почна да се подигнува на околу 180 километри јужно од Бодимпешта. Обединетите нации и Советот на Европа го критикуваа поставувањето на оградата и сметаат дека негативно ќе се одрази на правата на барателите на азил и ќе ги стави во уште поголема опасност. Унгарија е во Шенген зоната, што значи дека ако мигрантите влезат во таа земја, слободно можат да се движат и во другите земји од Шенген зоната. Од почетокот на годинава во Унгарија се регистрирани над 78.000 мигранти кои илегално ја минале границата. Над 77.000 влегле од Србија. Повеќето од нив, меѓу кои има и деца и кои со недели патуваат од Грција низ Македонија и Србија, се од војни зафатени земји како Авганистан, Ирак и Сирија. Две силни експлозии одекнаа утринава во рефинерија во близина на Марсеј на југот на Франција. Експлодирале две цистерни полни со гориво и нафта, кои биле оддалечени една од друга на 500 метри. Околу 120 пожарникари го гаснеле пожарот, а според првичните информации во рафинеријата нема повредени. Густ отровен чад се крева високо кон небото, а се гледа на околу 1,5 километри околу експлозијата, јавија француските медиуми. Властите соопштија дека се преземени сите мерки за заштита од загадување на околината. Мексико понуди награда од 3,8 милиони долари за информација која ќе доведе до апсење на најбараниот наркобос Хоакин Гусман алијас Ел Чапо, кој пред 3 дена побегна од високо обезбедуваниот затвор Алтиплано на 90 километри од Мексико Сити. Министерот за внатрешни работи најави дека директорот на затворот ќе добие отказ и соопшти дека потрагата нема да запре додека Ел Чапо повторно не биде зад решетки. До сега 50 луѓе, меѓу нив 32 вработени во затворот, се испрашуваат поради сомнение дека учествувале во организираното бегство. Ел Чапо е водач на моќниот мексикански наркокартел Синалоа. Тунелот низ кој побегнал е долг 1,5 километри. Имал вентилација, осветлување и патека за мотор. Почнувал од тушевите во затворот до напуштен градежен плац. Пред Ел Чапо никој досега не успел да избега од затворот Алтиплано. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Наредното информативно издание е дневникот за лица со оштетен слух. До тогаш ви благодарам за вниманието и пријатно.